Еднаквоста во фокусот. Под ова мото, утре во училиштето Гоце Делчев во Виница, Музејот Теракота организира повеќечасовен настап за лицата со посебни потреби, во кој и тие ќе бидат активни учесници. Во холот на училиштето Гоце Делчев ќе биде поставена изложба на фотографии од стара архитектура. Фотографиите се направени од лицата од Дневниот центар во Виница. Настанот има и музички дел, во кој учество ќе земаат хорот и оркестарот при Основното училиште Гоце Делчев, балетска точка од учениците од пето оделение од истото училиште и настап на групата The Queens. А како специјални гости го најавуваме настапот на танчерската група Dancers United од Скопје. Тоа се деца со Даунов синдром, кои што во Киелце, Полска, ова година на светското првенство во хип-хоп танци го освоија првото место во пара категорија. Покрај фотографии, посетителите ќе имаат можност да си купат и дел од рачните изработки на лицата од Дневниот центар во Виница. Освен во Виница, настани по повод Денот на лицата со попреченост организира и Општина Делчево. Таму сите воспитно-образовни и културни институции ја организираат кампањата „Денови на хуманост, дарувај со љубов“, која започнува од утре. Со стартот на ликовната колонија во која учество ќе земат и лицата со хендикеп, односно со попреченост, талентираните ученици од основните училишта, нивните професори и посебно ни претставува задоволство што свој удел во сета оваа работа ќе има и нашиот ликовен уметник Петар Атанасов Пепи. Делата кои што ќе се цртаат овие наредни неколку дена ќе бидат изложени на продажна изложба, така наречена хуманитарна аукција, в понеделник на 3 декември. Исто така, македонистите и талентираните млади поети ќе творат поезија, која ќе ја презентираат на 3 декември. Во склоп на кампањата ќе се игра и детска претстава, како и спортски натпревар во бочија.